И сега, бидејќи публиката првенствено е млада, би сакал да како поискусни со Ана веќе во активизмот, да ги предочиме проблемите со кои што би се соочиле кога би се зафаќале со активизам. Знаете, после мојата колумна пред некој ден добив едно прашање дали активизмот вели го поистоветите со NGO вампиризам. Значи, прашање кое ти го поставува така, кое гласи со дали, а не можеш да го одговориш со да или со не, ние правниците тоа го викаме капцио квестцио, или прашање стапица. Значи, не можеш така да ги гледаш работите, одговарајќи со да или со не. Има еден познат кейс во Германија, кога му поставувале прашање со да или со не, и овој му вика судија, може јас вас да ви поставам едно прашање. Дали вие престанавте да ја тепате вашата сопруга? Значи, прашање кое не можете да го одговорите црно или бело, со да или со не. И сега, ако речете да, престанав, значи ја тепав па престанав. Ако речете не, значи уште ја тепам сопруга. И сега не можете така да ги гледате работите, бидејќи проблемот на активизмот е прилично подлабок, барем во македонски прилики, особено во овој транзицијски, цела југоисточна Европа беше таа. Значи, првиот проблем кој наидувате е неолиберализмот. Термин кој е можеби абстрактен, но морате да го конкретизирате за да знаете со што ќе си имате работа. Неолиберализмот е последната форма на капитализам во која ќе ни поминат нашите животи. Ние се родивме и ќе умреме у неолиберализам и затоа треба да знаеме што е тоа. Значи, тоа е ембрионот на оваа форма е некаде во Чикаго, таа чикашка школа на економисти, овие ММФ, Светска банка и така натаму. Првото нешто е брутална редукција на јавното, значи преку оваа приватизација која кај нас еуфемистички се нарече транзиција, се случи грабеж на мојата генерација, на вашите генерации, на генерациите на вашите мајки и татковци и така натаму. Позната е таа Тачерова девиза Тина, there is no alternative, тоа е кратенката дека тоа е системот, земи или остави, таков ќе биде. Имено поентата на редукцијата на јавното е тоа што јавните добра и услуги полека стануваат клубски добра и услуги. Ако вие немате уплатница, не ве играме. Не учествувате во општествениот живот затоа што немате пари. Тоа е основата на редукцијата на јавните услуги. И од друга страна имате зголемување на класните разлики. Значи, имате луѓе кои постојано се богатат и луѓе кои постојано осиромашуваат. И вие градите активизам во средина каде што луѓето немаат пари да дојдат од Велес до Скопје, за да, не знам, учествуваат на протест или... Од друга страна, системот ви го наметнува комплексот на вина. Тоа што сте сиромашен, вие сте криви што сте сиромашен, не си учел на времето, не си... Значи, ви наметнува за наводната уставна еднаквост, всушност имате фасада зад која што ви дзирка подчинетоста. Не бе, не сме еднакви. Ти си наручан добро, јас сум гладен. Ние не сме еднакви. Значи, иако правото ни вика, значи, фактите за состојбата кај на социјалната сфера се немилосрдни. 1/4 од вашите другари живеат во семејства каде што двајцата нивни родители не работат. 1/3 живеат со $2 на ден. Значи, немаат елементарни услови. Живееме во време каде што вашите мајки и сестри земаат €100 плата, кога комуналиите се €200. И тоа, кога читаат вака странци, викаат дали се нормални овие бројки, ова се афрички стандарди. И сега вие на афрички стандарди применувате, не знам, шведски модел на организација. Значи, не можете така. Вие морате да тргнете од приликите кои што ги имате, за да ги подобрите евентуално. Вториот проблем со кој се случува младиот човек, а кој често е подценет, е високото образование. Значи, вие како средношколци утре ќе дојдете на факултет и таму ве начекува оној фамозен ЕКТС, кој го воведува пред неколку генерации. Значи, суштината на ЕКТС е во еден збор комерцијализација на високото образование.
Значи, се помеша, еден словенешки професор с Гага вели, ги измешавме лунчињата, ги помешавме средствата и целите. ЕКТС требаше да биде средство со кое што ќе се пандан на американското и европското образование ќе се консолидира, да биде еднакво, да нема различни курикулуми толку многу за да биде така по динамично. Меѓутоа ЕКТС студентот го врати на ниво на ученик. Му го одзема слободното време. Кога вие ќе влезете во ЕКТС, не е како нашите генерации кои не студираа по ЕКТС, и знаевме дека во годината ние имаме 3 сесии или 4 сесии каде што ние ги полагавме испитите. Сега имате континуирано учење, значи враќање на ниво на ученик, вие практично немате слободно време. Активизмот подразбира слободно време. Вие да имате слободно време за да бидете општествено активен. И затоа таа професионализација за која ќе говорам подоцна штети. Значи, нас не ни требаат професионални активисти кои ќе земаат пари за тоа што ќе бидат активисти. Нас ни треба шанкер кој после 4 ќе ни биде активист. Нас ни треба лекар кој после 4 ќе ни биде активист. Значи, нас ни требаат разни професии кои нема да бидат професионални активисти. Сега, ЕКТС од друга страна наметна догматизиран систем на вредности. Првенствено се капиталистички. Значи, тој ви стимулира надпревар, вие да се надпреварувате со вашите соученици, со вашите кој ќе земе повеќе награди и повеќе кредити, наместо да бидете солидарни со нив, да си помагате еден со друг. Од друга страна ви стимулира егоизам. Вие морате да бидете први на целта, да бидете на врвот, другите да... Значи, егоизам наместо алтруизам. Тоа е погрешна вредност, тоа е невредност. Од друга страна ви профитерство наместо или привилегии, значи особено во хуманистичките науки. Значи еден француски теоретичар Лиотар вели образованието сега ни стана слугинка на бизнисот. Значи вие имате корпоративни универзитети и универзитатес се престорија во школи кои креираат вештини. Ама образованието не е обука. Вие можете да одите на курсеви за обука. Образованието треба да ви даде образ или образец како вие да постапувате. Од именката обука, вели, можеме да ја ставиме во множина, ама образование во множина не постои. Вие образованието го сведувате на школа која ви креира вештини. Зошто? За да им олесните на работодавачите. Тие да не даваат пари кога ќе вие отидете кај нив да ве обучуваат и тоа да го направи државата или приватниот универзитет. Не е тоа смислата на образованието. Смислата на образованието е да развива критичка писменост. Не да ве направи штрафче од системот, туку да ве направи да фатите каршилак со системот, да го согледате и да видите што му фали, за да го подобрите. Ако вие сте воспитани да бидете штрафче во системот, тогаш вие сте обучени за хиерархија. И од друга страна, тоа е тезата на Хауард Зин, особено тезата за елитизмот во високото образование. Кај што имате со овие рангирања на универзитети и се, ја студирам на престижен, ја студирам, не знам, на селски универзитет, некој, јас сум на престижен. Сега, тезата на целата филозофија на хуманистичкото образование потекнува од една мисла на Теренци. Тој вели, човек сум и ништо човечко не ми е туѓо. Тоа е стожерот и од средниот век потекнува таа стожер на високото образование. Проблемот на современото високо образование е што прави човечкото да ви стане туѓо. Туѓото страдање да ви стане туѓо. Туѓата болка да ви стане туѓа. Значи таа алиенација, односно отуѓување. Од друга страна, еден предавач на Јейл, Вилијам Дерезиевич, Сократовската докта игноранција вели дека сега е најприменлива. Или вели овие универзитети шаблонизирано креираат учено незнаење. Или тој употребува еден поголем, поостар термин, престижна ретардација. Вие студирате, кобоже, фаќате стипендија, одите на висок универзитет, не знам што, а во суштина таму наместо брейнсторминг имате брейнвошинг. Вие сте завлезени во еден систем од кој многу е тешко да испаднете, бидејќи веќе сте ги сетиле привилегиите. Кога вие ќе ги осетите привилегиите, а не страдањата, низ кои треба...
вие веќе го губите жарот за борба и си викате, па добро, јас се снајдов, другите како им даде Господ. Сега, од друга страна се става една накитена просечност, особено на овие state buildings. Значи, ние одиме да градиме институции, а ги заборавивме луѓето. Ние треба да градиме карактери, а не да градиме згради и институции. И она што најмногу Дерезиевич го критикува овој концепт на високо образование е дека вели престижните универзитети станаат тврдина за високата класа. Таму убаво гледате црнци, белци се дружат, меѓутоа сите тие се богати деца. У принцип. И нив не има проблем да се дружат. И една многу битна особина е тоа што вие ќе ве исфрлат од системот, ама нив нема да ги исфрлат од системот. Значи, кога вие влегувате во елитното образование, со таа куртоазна насмевка, со тој убав бон тон, вие знаете дека сте добредојдени и колку и да не ве бива, вие нема да бидете исфрлени од клубот. И тоа е тоа што нив ги прави мокини. Нивните мајки и татковци ќе ги школуваат, ќе ги вработат и ќе ги имаат сите привилегии и затоа не очекувајте од нив да бидат активисти. Затоа што не го изживеале проблемот за кој што тие може би читале, но не го изживеале проблемот. И последниот проблем, со тоа и ќе завршам пред да се впуштам потоа во дебатата, проблемот на NGO сектор. Толку фамозен проблем. Мојата радикална можеби теза е дека NGO секторот го сотре граѓанскиот активизам, ги научи децата на бруто и нето дневници и на ништо повеќе од тоа. Значи, и на покривање на патни трошоци, и на семинари у Охрид. Меѓутоа, граѓанскиот активизам подразбира многу повеќе од тоа. Значи, една социолог е жената Ненси Фрейзер, дава 4 суштински критики кои се одлично применливи во нашиот модел, особено во овој југоисточен модел на транзиција кај што помина. Првиот вели каде потфрлија овие NGO активисти и каде што јас им замерувам. Прво, не го сватија проблемот. Значи, тие ја критикуваа политичката култура наместо политичката економија. Разликата е во тоа што тие се борат за recognition, за признавање, а ние се бориме за redistribution, за прераспределба. И ние за тоа не се разбираме со нив. Значи, не ми е битно признавањето на некое право на ЛГБТ, битна ми е прераспределбата на заедничкото богатство. Кај одат парите од народот? Зошто ти да бидеш богат, а си понеспособен од некој од дете на стечајци кој нема пари 200 евра да се плати факултетот. Од друга страна, овие особено ги има и во левичарските кругови, се изборија, имаше амерички модел на семејство со една плата, таа економија фордовска, големи фабрики, мажот работи, жената домакинка. Не, они се изборија да има семејство со 2 плати. И тоа е добро. Жената се осамостои, под влијание особено на феминистичките движења од 70-тите наваму. Но, од друга страна, се роди еден огромен проблем кој тие потоа го подценија. Тоа е проблемот на прекаријатот, проблемот на фриленсерството. Наспроти жените од средната класа кои станаа богати менаџерки, имате жени кои станаа шивачки, келнерки, пеглачки, чистачки, огромна популација на луѓе кои ниту се заштитени синдикално. И кога рекоа, ајбе сега феминистки, овие жени, вие што стана со жени, и они рекоа, па за тоа синдикатите сега треба да се борат. Значи, од една страна ја дигнаа жената од средната класа, но од друга страна создадоа многу поголем проблем кој потоа го игнорира. Следниот пункт е концептот на нани стейт, држава дадилка, која беше присутна, каде што државата ви се грижи со социјални трансфери и така натаму, колку толку да редистрибуира, и од друга страна имате мини стейт. Концептот на мини стейт, државата нека не се меша, остете не, ние ќе работиме, и тука потфрлија NGO активистите. Тие се нафатија со трескавичен вербализам да ги земат ингеренциите од државата
кои патем речено во меѓувреме почнаа да се наплаќаат. И тука е фамозното јавно-приватно партнерство. Многу империи пропаднале од тоа јавно-приватно партнерство. Значи, од римската преку византиската и турската, кога ќе видите кога пропаѓа една држава, ќе видите дека пропаѓа кога има јавно-приватно партнерство. Или кога даноците ќе ги дадете на концесија. Ете, тогаш пропаѓа државата. NGO секторот многу влезе во ова, полетно влезе во овој штос. Тие се почувствуваа дека се партнери. Они се партнери со власта и сега ние нешто партнери и тука потврлија. Од друга страна, имате макроекономски државата е мини, се откажува од социјални трансфери и за таа цел имате микрофинансирање. И кај нас воведува така, микрофинансирање. Значи, кога државата не може да реши еден проблем, еве ги невладините, они со микрофинансирање, со такви кредити или не, ќе го решат проблем. И последното за кое ја им замерувам е професионализацијата. Значи, граѓанскиот активизам не е вработување. Тоа тргнете си го од главата, бидејќи во спротивно ќе станете паразити општествени. Значи, не можете вие да очекувате, и затоа јазикот на кој говорат е схоластичен. Што е схоластика? Тоа е нешто за што вие немате допир со реалност. Вие читате и развивате лидершип, способности, нешто развивате. Чекајте бре луѓе, за реални проблеми станува збор. На луѓе, на мајки, на сестри, на жени, на деца. Не е тоа читање проблемите, team buildings и ние ќе правиме и нешто. Значи, реални се проблемите и затоа професионализацијата на NGO секторот, а особено меѓу младите, е многу голем проблем во овој сектор.